Семејството Стефановски од Битолското село Егри има долга земјоделска традиција. Сакаат да го модернизираат бизнисот, но тоа беше тешко остварливо со нивното земјиште расцепкано на 27 ситни парцели на различни локации во полето. Од едниот крај на полето до другиот негде имаме околу 3 километри должина. И сега сето тоа и другите парцели лево десно низ полето распрскани. Многу трошоци, многу ден губи, да речем. Мнозинството земјоделски стопанства во земјава се помали од 2 хектара, наспроти 16,6 хектари просечна големина во Европската Унија. Повеќето мали семени фарми во Северна Македонија се расцепкани на 5 или повеќе парцели, со неправилна форма и оддалечени една од друга, што го поскапува земјоделското производство и го прави неефикасно. Недоволната и застарена земјоделска инфраструктура, пристапни патишта, системи за наводнување и одводнување е дополнителен предизвик со кој се соочуваат земјоделците. За да се решат овие проблеми, Европската Унија и Организацијата за храна и земјоделство на Обединетите нации ФАО го создадоа проектот Mainland, кој поддржува консолидација на земјоделското земјиште во Северна Македонија, процес на прегрупирање на земјишните парцели за да се окрупнат, да се подобри нивната форма, како и да се подобри необходната земјоделска инфраструктура. Во активните консолидациони подрачја, Mainland работи на намалување на бројот на парцели за најмалку 50%. Резултатите во Егри се импресивни. Тука бројот на парцели е намален за речиси 4 пати, од 874 на 260. Така од вкупно 27 парцели, сега Славе има 6, со правилна форма и со просечна големина од 2,2 хектара. Новоформираните парцели имаат подобар пристап до земјоделска инфраструктура, благодарение на инвестициите во пристапни патишта, како и канали за одводнување и наводнување. Мислам дека од 20 до 25 насто ние помали трошоци имаме во овие парцели на крупни, него ли старите. Добивката и тоа што има многу помалце работни сати или работни денови во годината во овие парцели. Имаме време да исработиме посовремено, побрзо, повеќе наводнати и имаме време да одмориме. Посебно кај младите земјоделци кои сакаат да има и одмор, наравно да си земи семејството да одат негде на годишен одмор, може и тоа да го има. Синот на Славе, Димитар, вели дека ова може да придонесе за младите земјоделци да останат во земјава. Може да, заради олеснувањето, можат и да вложат поќе, да земат и да купат плюс земја, затоа што нас не ни ја зеде земјата, нас не врати истата земја. Е сега вредноста малку е зголемена од која е направена консолидацијата. Можам да речам може за третина плюс од цената што беше предходно. Подобрените системи за наводнување и одводнување не само што ќе придонесат за поголема продуктивност на производството, туку и ќе зголемат отпорноста кон екстремни временски услови како поплави, бури и суши. Патиштата е катастрофа. Ако имаме патишта, значи ќе е подруго. Чим патиште имаме и канали, ќе имаме поварни услови за работа, нема да имаме никакви проблеми со се. Во Европската Унија, консолидацијата на земјиштето е докажан повеќе наменски инструмент, која олеснува имплементацијата на проекти кои интегрираат повеќе јавни цели, како што се зачувување на природата, инфраструктурни зафати и мерки за справување со климатските промени. Таков е случајот со тековните консолидациони проекти во битолските села Логоварди и Оптичари, каде што планирањето на распределбата на земјоделското земјиште се комбинира со изградбата на експресниот пат од Битола до грчката граница. Комбинирањето на двата проекта е вин-вин решение и за земјоделците, и за владата. Земјоделците ќе добијат подобрена структура на парцелите, ненарушена од изградбата на автопатот, а истовремено ќе се обезбеди непречена изградба на планираната инфраструктура. Проектниот тим на ФАО и Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство работат со мноштво партнери, вклучувајќи ги Агенцијата за катастар на недвижности, Агенцијата за поддршка на развојот на земјоделството, локалните самоуправи, земјоделските организации и приватниот сектор, за да овозможи подготвеност на државата за воведување и проширување на Националната програма за консолидација на земјиште низ целата територија врз основа на локалниот интерес.
до мене пристапуваат земјоделците од другите делови од нашиот, од нашата општина, каде што прашуваат кога тој ќе биде реализиран во нивното место на живеење. Сигурен сум дека бенефитите, како што кажав претходно, ќе ги видиме за многу брзо и се надам дека со поддршка од Министерството, Европската Унија, ФАО организацијата и сите останати, дека ќе навлеземе се подлабоко и подлабоко во овој процес во Република Северна Македонија. Спроведувањето на Националната програма за консолидација на земјиштето, поддржана од Мейнленд, ја позиционира Северна Македонија како лидер во регионот во спроведување на вакви сложени структурни земјишни реформи. Проектот ги вклучува жените на секое ниво и обезбедува еднаков пристап на жените до земјоделско земјиште во процесот на консолидација. Од семени земјоделки и собственици на земјиште до административни службеници, жените играат значајна улога во Мейнленд. Мирјана Капковска-Ангелеска, земјоделка од Дабјани, општина Долнени, со денационализација наследила имот од својот дедо, кој поради расцепканоста на 65 парцели не можела да го користи. Сега со законов за консолидација, ние не знаете колку сме среќни. Ќе се обединат сите тие капе парцели во една целина, ќе имаме еден имотен лист и ќе почнеме да го работиме за доброто за нас. Со заштедата што ја стваруваат земјоделците обработувајќи окрупнето земјиште, може да го окрупнат и својот бизнис и да инвестираат во современа земјоделска механизација. 98% од граѓаните се служиме со овие мали Фергусони, трактори и мали механизации за мали површини. Значи, ние никогаш не можеме да изораме подлабоко од 20-25 сантима со тие трактори. Дека се мали се, баш погодни за тоа. Ако би била мојата земја од 80 декари, пример да речеме, да ми дадат на помови места, да биде 40 декари, ако би било мој, јас најверојатно би имал и поголем трактори, кој ќе одорам, ќе одорам со 50 сантима. Преку повеќе од 200 настани за подигање на јавната свест и состаноци, собствениците на земјиште и локалните заедници беа активно вклучени во проектот Мейнленд, за да научат за важноста на консолидацијата на земјиште и нивното активно учество во процесот. Собствениците на земјиште се крајните носители на одлуките во процесот на планирање на распределба на земјиштето и при одредување на необходните инвестиции во земјоделската инфраструктура. Ќе имаш и подобри придонеси, ќе бидеш повеќе посветен таму на таа парцела, нема да бидеш растеретен на други парцели, да се шеташ по полето на 15, на 20 или на 30 места како сега што сме. Значи, многу е подобро, ќе биде условите кои ќе се групира. Повеќе од 20 години, Европската Унија ја поддржува консолидацијата на земјиште преку програмите за рурален развој на земјите членки. Активностите за консолидација на земјиште често се интегрираат со мерки за поддршка на одржливо и климатски отпорно земјоделство, зачувување на природата, заштита на животната средина и рурален развој. Ова ја поврзува консолидацијата со Европскиот зелен договор, новата развојна стратегија која има за цел да ја трансформира Европската Унија во фер и просперитетно општество со модерна, зелена и конкурентна економија. Консолидацијата на земјиште обезбедува нашите системи за храна да бидат одржливи и соодветни за иднината.